Евангелие според Лука, глава 16. А на своите ученици им зборуваше. Беше еден богат човек кој имаш управител, кого го наклеветија пред него дека му го пропастува имотот. И тој го повика па по му рече. Што е тоа што слушам за тебе? Дај сметка за твоето управување. Не можеш веќе да бидеш управител. Тогаш управителот си рече во себе – што да правам бидејќи господарот ми ја одзеде управата да копам ете не можам да просам ете се срамам знам што да направам за да ме примат во своите домови која ќе бидам одстранет од управата и ги повика должниците на својот господар секого поединечно и го праша правиот колку си му должен на мојот господар а тој рече стомери мери масло му рече, земи го записникот седни, веднаш напиши 50. Потоа му рече на другиот, а ти, колку си му должен? Тој рече, 100 мери пченица. Му рече, земи го записникот и напиши 80. И господарот го пофали недоверливиот управител, што постапил така сноодливо. Зашто синовите на овој свет според својот род се посна одливи од синовите на светлината? Затоа јас ви велам. Стекнувајте си пријатели со неправедно богатство, за да ве примат во вечните домови која ќе го снема. Кој е верен во мали нешта, ќе биде верен и во големи, а кој е нечесен во мали работи, ќе биде нечесен и во големи. И така, ако не бевте верни во неправедното богатство, кој ќе ви го довери вистинското? И ако не бевте верни во туѓото, кој ќе ви го даде вашето? Ниједен слуга не може да им служи на двајца господари. Зашто или едниот ќе го мрази, а другиот ќе го сака, или ќе се приврзе кон едниот, а другиот ќе го презира. Не можете да им служите на Бог и на мамон. А сето тоа го слушаа фарисеите кои беа паролюбци и му се подсмеваа. И им рече, «Вие се прикажувате дека сте праведни пред луѓето, но Бог ги знае вашите срца. Зашто она што се смета за високо пред луѓето, пред Бог е одвратно. Законот и пророците беа до Јован, и од тога се проповеда Евангелието за Божиото царство и секој сосила влегува во него. Но, полесно е небото и земјата да поминат, отколку да снема една цртичка од законот. И секој што ќе ја напушти својата жена и се ожени за друга, станува прелюбник. И кој се ожени со таква напуштена, и тој станува прелюбник. А имаше еден богат човек, кој се облекуваше во скапоцена облека и во ленено платно, и се веселеше раскошно секој ден. А имаше еден сиромашен, по име Лазар, кој лежеше пред неговата врата целиот со чиреви и желен беше да се прехрани со трошките што паѓаа од трапезата на богатиот. Кучињата доаѓаа да му ги лижат раните. Кога сиромашниот умре, ангелите го однесоа во преградката на Авраам. Умре и богатиот и го погребаа. А во пеколот, кога се измачуваше, ги подигна своите очи и го видео далеку Авраам и Лазар во неговата преградка. И то извика и рече, «Татко Аврааме, имај милост ко мене и испрати ми го Лазар да го намокри врвот на својот прст во вода, за да ми го разлади јазикот, зашто многу се мачам во овој пламен». Авраам му рече, «Синко, сети се дека ти го прими твоето добро во твојот живот, а Лазар лошото, Сега, тој се утешува овде, а ти се мачиш. А освен тоа, меѓу нас и вас има голема безна, така што оние кои би сакале да отидат од тука кај вас не можат, ниту пак да поминат од таму кај нас. А тој рече, тогаш ти се молам, татко, испрати го во домот на татко ми, Зашто имам петмина браќа, па нека им посведочи барем тие да не дојдат на ова место на измачување. А Авраам рече, тие ги имаат Мојсей и пророците, нив нека ги слушаат. А тој рече, о, не татко Аврааме, тука ако некој дојде од мртвите и отиде кај ниф, тогаш ќе се покаат. Пак му рече, Ако не ги слушаат Моисеј и пророците, нема да ги увери дури ако некој воскресне од мртвите.